Да, многу ми ќе кажат just in time или ние ќе кажеме точно на време. Го започнуваме новиот циклус на епизода на Телма Клуб. Верувам дека сте ми повторно во едно убаво спокојно уживање може би во вашиот дом. Ако не пропуштите, може би поради работните активности, може ќе начекате во некој од нашите репризни изданија во текот на ноќта или пак во текот на утрото. Секако нема да не изоставите, може да не проследите некогаш и нели на интернет. Како и да е, ви посакувам убаво уште едно издание со нас, барем да се опуштите со Телма Клуб. Ќе имам одлични соговорници, две теми кои што ќе ги отворам, едни ќе бидат за повторно климатските промени. Другото ќе биде повторно најава за уште едно четврто издание. Овој пат тема или проект на кој што јас би рекол повеќе адаптиран и посветен најмногу на нашите млади идни генерации, поточно студентите. И во име на четвртото издание на студентската музичка пролет, повторно годинава ќе имам прилика овој пат и во студио, тоа го сторивме минатата година онлайн, меѓутоа овој пат во студиото ќе имам дамите кои што се поттикнувачи меѓу другото и креатори заедно со студентите на четвртото сега веќе издание на студентската музичка пролет, така што во студиото ќе имам Мира Бекер, која што е професор на филолошкиот факултет Блаже Конески при УКИМ и Ивана Трајановска, професор на Универзитетот Американ Колеж во Скопје. Така што студентска музичка пролет со нив, меѓутоа предходно за Националната конференција за климатски промени, која што трае, ако не се лажам, до 9 овој месец април, ќе потикнеме неколку убави, јас би рекол, поточки околу оваа национална конференција. Дамата која што мислам дека и често вклучена во активностите на зелените идеи од платформата на Екосвест, Елена Николовска, некаде на почетокот на нашето Телма Клуб издание. Така што ова ќе бидат дамите кои што ќе му дадат белек и посебна магија на оваа нова телевизиска приказна на Телма Телевизија. За почеток, што велите да си почнеме со музика и тоа далечната 1989 година. Бидејќи денес е многу лесно кога не знаеме некаков текст, особено кога е од некој можеби некој друго географско подраче низ светот, често знаеме, ќе одиме на Google, ќе си најдеме конкретно Translate, што значи може би нели во моментот самата тематика или текстот за песната, или пак нели да речеме конкретна песна, си го вадиме текстот и нели го читаме. Така што порано се сеќавам дека секој од нас сигурно ќе се поистоветите со мене, запишувавме на ливче хартија, особено да речеме така беше. И ама на своите зборови го пееш, не дека се конкретни нели и баш како ќе ти се слушне. Ако на радио си ја пропуштил, па рекорд ќе снимиш, па потоа пак ќе си ја вратиш, па ја чекаш. Ете така беше. И се сеќавам дека ова ми беше песна која што моите родители многу ја пееа по дома, знам се како со сестра ми, тоа беше 89-та, бидејќи во тој период така доста се уживаше со Каома и Ламбада, мислам дека немаше некој кој што не сакаше да игра. И таков е нели текстот, не може да го разбереш, меѓутоа знам дека со мојата сестра баш ги запишувавме зборовите и сами си пеевме како што слушнавме, баш вика Марина. Така што ќе се потсетиме на Каома и Ламбада да ви донесаме ни убави можеби моменти од крајот на 80-тите години, да си потикнеме добро задоволство со Ламбада и потоа ве очекуваме со соговорниците и денешното издание на Телма Клуб. Уживајте!
Климатските промени се најголемиот проблем во модерниот начин на живење, а тие се последица на големата количина стакленички гасови во атмосферата. Овие гасови ја задржуваат соларната радиација на површината на Земјата наместо незино рефлектирање. Така настанува глобално затоплување и низа последици, како топење на мразот на Арктикот, загревање на океаните, екстремни временски услови како поплави и бури со зголемени електрични празнења и топлотни дранови кои уништуваат видови и цели заедници. Според специјалниот извештај на меѓувладиниот панел за климатски промени, итно треба да се превземат амбициозни акции за да се задржат глобалните температури под 1,5 степени од прединдустријскиот период. Доколку државите не успеат во тоа, екстремните временски услови ќе се влошат со сериозни последици по храната и здравјето на луѓето. Фосилните горива и производството на нови суровини, челик, пластика, алуминиум, цемент се најголем причинител на стакленички гасови, односно јаглеродиоксид, озон и метан, кои се најмногу виновни за климатските промени. Ова значи пред се дека ќе мораме да се откажеме од употребата на фосилните горива како јаглен, нафта и газ за загревање на нашите домови и бизниси, како и за транспорт на луѓе и добра, и да ги замениме со обновливи извори на енергија како сонце и ветар. Да градиме енергетски ефикасни бизниси и домови, да користиме зелена инфраструктура за заштеда на енергија и да штедиме енергија во домот, лед светла, полна машина за садови и јалишта на место полупразна. Мора да ги планираме нашите градови за велосипеди и пешаци, да воведеме различни средства за јавен транспорт. На крајот, останува на нас самите дали ќе избереме пеши велосипед или ќе се возиме сами во автомобил. Со порастот на популацијата во светот расти побарувачката на храна, а сепак и илјадници, милиони луѓе остануваат гладни. Дополнително земјоделието и поврзано искористување на земјиште генерираат речиси 1/4 од годишните емисии на стакленички гасови. Дрвјата играат голема улога во намалување на стакленичките гасови и поради тоа треба да обрнеме внимание на заштита на шумите и нивно одржливо користење. Светскиот ресурсен институт објави истражување според кое, за да нахраниме 10 билиони луѓе на планетата, до 2050-та ќе мора да започнеме да создаваме одржливи системи за храна. Ова значи менување на исхраната и намалување на искористувањето на земјиште за одгледување добиток и зголемување на обработливите површини со земјоделски култури. Специјалниот извештај на Светската здравствена организација за влијанието на климатските промени врз здравјето на луѓето вели дека порастот на глобалните температури предизвикува намалување на жетвата и храна со помалку хранливи состојки. Иако последиците од климатските промени можеме само да ги ублажиме, сепак не е доцна да осигураме безбедна иднина за нашите деца, ама мора да започнеме денес, да бидеме генерациите што ќе ја зачуваат иднината. Проектот «Да зборуваме за климатските промени» е спроведуван од Екосвест, CMVP Македонија и ДМА. Проектот е финансиран од Европската Унија. Климатски промени, да, за ова национална конференција која што веќе е во ЕКА, започна од 29 март, па ќе трае се до 9 април, додека некој од активностите ќе ги проследи и ќе ни ги доближи можеби темите на годинешната национална конференција. Благодарение на дамата која што пред можеби месеци половина два ја исто така ја вклучивме од платформата Екосвест, бидејќи таа апсолутно мислам дека еден од главните представници за зелени идеи, говоревме ако не се лажам последниот пат за обновливите извори на енергија, соларни системи, дефористација и така натаму и така натаму. Овој пат малку повеќе ќе се фокусираме токму на ублажување на последиците од климатските промени и колку е важно да тие да бидат дел од нели политиките и активностите во сите наши сектори на заедницата и живеењето. Елена Николовска, официјално добар би ти ден од името на целиот тим, благодарна за вклучувањето и да дадеме повторно уште една најава за она што во моментот се одвива, тоа е оваа нова национална конференција за климатски промени до 9 април. Добар ден, ви благодарам што секогаш оставате простор за вака некои теми кои може би начално се маргинални за многумина, особено во моментов кога имаме нели малку посериозни проблеми
со кои се соочуваме. Па мислам дека најголем и сериозен проблем е ова за кое што ние денеска малку и ќе говориме. Ја знам дека нели сме во моментот на пандемија, меѓутоа тоа е некако неизоставен дел од денес и информациите во и политиките на светот. Меѓутоа да не забораваме дека и пандемија нема да има доколку нели климатските промени не се решат, така што се надевам дека само ова е мал потика што се создава и во нашето живење. Благодарение нели на вам и конференцијата која што беше официјално отворена 29 март. Да, со оваа конференција токму тоа сакавме малку да опфатиме, тоа се 10 дена и низ 10 дена да прикажеме различни теми и различни аспекти на секојдневното живење што влијаат на климатските промени или помагаат да ги ублажат климатските промени. Конкретно, значи, до сега зборувавме за теми како денеска зборувавме за промена на система за загревање на домакинствата и како ова ќе помогне примена на иновативни решенија, како ова ќе помогне првично во нашого гледаме аерозагадувањето, а секундарно во ублажување на климатските промени. Утре имаме исто многу интересна тема, а тоа е Праведна транзиција, документарниот филм, мислам, веќе го погледнавте, го има на нашите социјални мрежи. Праведна транзиција, односно како ние сите процес кон кој ние сите би транзиционирала од начин на функционирање на нашата економија денес, кој е неодржлив, кон зелена економија, која би била одржлива и која не би значала апсолутно и тотално расипничко трошење на ресурсите и која би значала нели обезбедување на некаква иднина со безбедна клима, без пандемија и со сигурност на снабдување на храна. Понатаму, значи, до крајот на конференцијата секако ќе зборуваме малку и за адаптација, односно прилагодување на нашата средина кон климатски промени. Оваа позадината која што ја гледате позади мене виртуелна во моментов. Ке кажев, дај Боже вака да изгледа може би поголем дел од нашите градски средини, да речеме, не само Скопје, туку и поголемите градови широ Македонија. Дури на момент се реков, како добро ви дошло, да речеме Вардар да го погледнеме во едно вакво руво. Да. Јас искрено се надевам дека ќе го погледнеме во вакво руво во скоро време. Не само заради тоа што ќе ни биде убаво на нас психички, гледаме дека луѓето бегаат во паркови за да се ослободат од стресот и се повеќе во моментот. Само ќе те попрекинам за кусо, само се плашам веќе, а знам дека и многумина го делиме истиот став и емоција. Урбанистичкото дивење и она што се случува веќе е навистина погубно за цела средина. Јас сериозно не знам зошто и понатаму истата тематика и тоа урбано дивење постојано се случува без прекин. Доволно е да не поминеш еден месец на некоја делче од Скопје и да знаеш дека за следен месец ќе погледнеш на 200 метри дека има 9 згради нови никнати. Само тоа се плашам искрено, верувам дека и истите голем дел од оние кои што го делиме и стават се плашиме. Мислам дека емоцијата е иста. Да, апсолутно си во права. Позадината што ја гледате позади мене е уствари намерно смислена за да се прилагоди оваа урбана средина која што ја гледате на пример екстремни услови како поплави, како би можела да апсорбира поголема количина вода, да го намали аерозагадувањето, да ја намали бучавата, да обезбеди живот во градот кој што нема да има топлотни острови, ќе ја намали жегата нели во летните месеци која сега ќе биде се поголема. Јас исто како тебе не се надавам, туку се напорно работиме, впрочем, градот да не изгледа како што изгледа во моментов, туку да има повеќе вакви зелени оази. И сакам да ги повикам, како и секогаш и оваа конференција е еден од тие начини, да ги повикаме граѓаните активно да се вклучат во процесот на носење одлуки кога станува збор за животната средина, бидејќи се работи за нашето здравје и се работи за нашата иднина. Значи, ние ако не си ја скроиме сами, нема никој да ни помогне. Знаеш како се плашам само на нашата себичност, која што не дека последниве десетина години особено, мислам дека нели се гледа благодарение на и вам, да речеме, како активности, платформи, кампањи кои што се спроведуваат постојано и се инкорпорираат и нели во образовниот сега систем и така натаму. Премногу, значи документарци гледаме, веќе има толку многу веќе настани, симпозиуми, семинари кои што се случуваат, луѓе волонтираат во овие зелени идеи, се вклучуваат, работат напорно.
Меѓутоа понекогаш ќе се случи вака пандемија и излегуваш и се плашиш само за себе и најблискиот круг на семејството, тоа е така. Меѓутоа на момент мора да запазиме сите ние на планетата Земја бидејќи тоа е ресурсот кој нам ни дава живот. Нам ни дава воздух, нам ни дава кислород, нам ни дава се што можеме да функционираме. Сепак сме нели сензитивни суштества и сме поврзани и конектирани со природата. И само на момент се велам, ах, таа себичност, колку можеме да ја успокоиме и да ја избегнеме. Да. Многу ми е драго што го спомнува, како, може би како крај на ова што го кажувам сега, дели, затоа што токму тоа е, уствари, поентата на целата кампања за клима и поентата на целата глобална дискусија за климатски промени, а тоа е дека не можеме да бидеме себични во ниједен случај, бидејќи станува збор за проблем кој ќе се реши само ако сите заедно делуваме заеднички и ако станеме свесни за проблемите со кои се случува планетата, а не само нашата земја на мало. Значи да, ние сме поединци, живееме во држава која што многу малку придонесува за климатските промени во реалност, меѓутоа секој од нас, секоја држава и секој поединец придонесува. Може да придонесе да ги влоши или може да придонесе да ги подобри условите во кои живееме. Се почнува од самите себе си. Да. Се почнува така од нас. Така да јас се надевам дека ќе бидеме помалку себични еден апел еве и дека ќе ги гледаме работите малку пошироко. И дека еден ден можеби многу брзо ќе ова позадината, мојата позадина ќе биде и нашиот град. И ќе биде наша реалност, а не фикција. Знаеш како велам, некогаш ќе седнеш, ќе погледнеш некој документарец, филм кој што обработува оваа тематика апропо климатски промени и веднаш добиваш сила и се велиш сега од денес почнувам, ќе рециклирам, ќе одам на контейнерите, ќе го рециклирам нели моето ѓубре, конкретно моето ѓубре, ќе направам промени, ќе одам на некаква акција и така натаму и потоа 4-5 дена нешто друго ќе се случи и потоа повторно нели работите ги забораваме, па ќе треба време, па ќе се потикнеме. Тоа треба да биде буквално на постојана наша активност во текот на денот. Затоа понекогаш се случува тој културен шок кога ќе заминеме во некоја земја која што веќе тоа е нели си го има тој систем. Баш утринава читав Елена, можеби нели си во екот на тие информации дека ако не се лажам австралиската федерална влада лансираше еден национален проект кој што е за пластичен отпад, нешто мислам дека се вика National Plastic Plan, има за цел да се справи токму со пластичниот отпад од различни региони. Така што верувам дека сите овие можеби активности ќе придонесат сериозно веќе да не можеме и ние да ги избегнеме, туку напротив, тоа може да се прошири како еден домино ефект низ светот. Не дека тоа не се случува, меѓутоа велиш сепак ние сме малку и одскокнуваме од тие стандарди. Да, јас морам да напоменам дека кај нас секторот отпад е сектор со најбрзо растечки емисии, иако секторот енергија придонесува најмногу за емисии на стаклинички гасови што придонесуваат кон климатски промени, сепак секторот отпад во нашата земја е со најбрзо растечки. Ова за нас не е добро, не се добри вести, меѓутоа е нешто очекувано бидејќи ние немаме систем за селекција на отпадот на национално ниво, се уште немаме воспоставено. Можеме да ги обвиниме националните власти што ова не го сработило слободно, а меѓутоа можеме и да им направиме притисок како крајен потрошувач и да не ги користиме пластичните кеси, пластиката за еднократна употреба, па така они политиките ќе мора да ги следат нашите однесувања. Јас така им викам секогаш на граѓаните. Многу е лесно да покажеме прст кон националните власти, не сработило и тоа е тоа. Ама може да одиме и чекор понатаму и да ги промениме нашите навики и преку тоа да им направиме притисок да ги сменат националните политики и да ни создадат услови кои што би значале по одржливо живење. Да, пред да те прашам, Кусо, и за дека во рамки нова програма на конференцијата ќе биде промовирана еколошката алатка ekomapa.mk. Ова што го спомена за нели пластичните кеси во една употреба или сега поново нели да речеме биоразградлива пластика која што значи дека е пластика создадена од некаков си од некаква растителна база, сепак мислам дека иако многу ми намисламе дека е нели добра, нема стандарди кои што мислам дека ги регулираат овие производи дека може да се нарачат некако биоразградливи. Не знам, поправи ме ако грешам, меѓутоа некои производи направени од таква пластика повторно треба време да се распаѓаат со векови. Значи дека постои само пластика. Дали било биоразградлива, па дали ќе била ќе се разграде за 5 години или 10 години, пластика е сепак. Ако
ако не грешам. Крајната цел на промена на начинот на размислување на кој што пробуваме со ресурсите во моментов е намалување на потребата за производство на нови ресурси, нови суровини. Ова што го кажуваш ти пак е нов производ, пак е нова суровина. Значи, како сакате свртате го, ние сме научени да живееме расипнички во моментов и не сакаме да си ја напуштиме удобноста. Меѓутоа, ако пак ќе се свртам на назад неколку години, не мора многу години кај нас во нашата држава да одиме, само малку години на назад, каде што ние сме знаеле да живееме и со многу помалку и каде што браво, на пазар се доле само со платнени торби. Значи, ние имаме многу фабрики кои што произведуваат текстил, текстилна индустрија имаме колку сакаме во нашата држава. Мислам, стварно за срамата е да не користиме платнени торби за повеќе употреби за базари. Секој дневно, мислам, нека тоа преку сите можни рекламни спотови последниве години пена ни фати устата, мислам, нека од зборење на сите нам и повторно ги правиме истите грешки. Но еде вака ќе се потикнуваме и може би еден ден сериозно ова ќе биде системско решени од нашата заедница. Би сакал само да споделиш за екомапата, за што станува збор, чисто да споделиме и дека ќе биде промовирана, дали е промовирана или ќе биде ќе ми кажеш во рамки на конференцијата. Да, алатката ја промовиравме во вторникот на 30 март. Има веќе видео за како се употребува, кое што е објавено на нашата Facebook страна и на каналот на YouTube. Оваа алатка треба да им поедностави на граѓаните како да пријават еколошки проблем, меѓутоа не само со целта да биде пријавен и да стои на мапата, туку во истиот момент кога ќе биде пријавен, да стигне до надлежната институција како би можела оваа институција да реагира на време. Ние зборувавме со надлежните институции како Државен инспекторат за животна средина, Обштински инспекторати, значи, како овој проблем не би останал нерешен. Значи, не само да го мапираме, со цел да го мапираме, туку да стигне до оние кои се надлежни да го решат проблемот. Понатам. Значи, тоа е крајната цел. Моментално има апликација за компјутери, ќе има и апликација, и мобилна апликација, значи, за Android и iOS. Супер. Елена, ти благодарам. До 9 април, ќе подсетам, трае оваа конференција. Па за следните зелени деи секако те очекувам да се дружиме повторно и да збориме за овие теми. Да, ви благодарам и вас на поканата. На 9 април има интересна тема која што ќе биде стримана за комуницирање на климатски промени. Може слободно да ја гледаме, така? Да. Ќе биде достапна на Facebook каналот на Екосвести на партнерите на CNVP, одберете каде сагате и слободно следете. Супер. Ви благодарам уште еднаш. Во секое време. Одиме со Кузблок реклами и ја најавуваме новата четврта поред студентска музичка пролет. Сакам да можам да го натерам времето да запре, да застане во моментот каде што сме, такви како што сме. Понекогаш сакам да спакувам куфер, да избегам од овде на автопат, со гласна музика да отворам прозор и да викнам на глас.
понекогаш я само сакам да сум сама, на само со тебе. Далеку от все што постои и цел свет, да го заборави ме. Не ми треба ништо повеќе, повеќе. Не ми треба ништо повеќе од нас. Не ми треба ништо повеќе. Уживање со видео спотот, тоа им споделив на Ивана и на Мире, едно убаво уживање со Сирилик, момците од Прилепи заедно со Валери. И некои овие инсерти кои што се вклучени во видео спотот се токму од протагонистите, момче и девојка кои што се снимени токму во Австралија, не знам само кој дел, меѓутоа за знамените на спотот доволни, така што ве да ви поттикнеме, се надеваме на нека убава можеби сезона на патување, можеби нема да биде вака да летаме низ преку океански, ама тука барем ќе ни биде добро, нели? Ви изнесов од вашите домови и од вашите домови. Зашто сме многу благодарни. И ви благодарам што еве се обидуваме некако да дадеме потик на пред се и вие како труд што имате заедно направено со студентите годинава, меѓутоа и како професори долги години, и знам дека излегувањето од таа сега моментот комфорна зона супер ке делува, барем тоа што дојдовте до Телма телевизија да најавиме оваа четврта едиција на студентската музичка пролет. Ивана и Мира веќе ве најавив, ми е драго навистина што сте во моето студио. Конечно да се запознаеме. Конечно е да не биде виртуелно, или официјално Мира Бекер, професор на филолошкиот факултет Блаже Конески при УКИМ, Ивана Трајновска, професор на универзитетот Американ Колеџ од Скопје. Четврто издание, знам дека особено и студентите се радуваат на тоа што не прекинавте да работите годинава и покрај тоа што нели можеби минатата година и вам ви беше малку скратена или хибридно како функциониравте не знам минатата година. Меѓутоа, оваа година, веројатно целосно ќе биде посветена исто виртуелно, така? Минатата година ние ова не фати нестремни и ние се обидовме во најкраток можен рок да се адаптираме и и успеавме, го и направивме целото издание кое што беше наменето да биде со физичко присуство, да биде целото онлайн. И после нека каже дека Homo sapiensот нема да се адаптира на се што ќе донесе. Значи, апсолутно, дури и концертите, значи во многу краток период, дали дел беа како снимени снимки на YouTube, ги постираа нашите учесници или со некои обиди да бидат во живо колку што дозволува техниката, ние тоа ланската година го направивме. Оваа година сепак решивме да одиме без оној клучен дел за жал од нашата програма, а тоа се концертите и рециталите, бидејќи навистина техничките можности ни се намалени. Средствата со кои што располагаме се намалени и можноста еве ова што се случи еве дури нели можеби за некого очекувано, за сега за некого по неочекувано, сите такви собери дури и во нели поограничени рамки со намален број на учесници се забранети и некако одлучивме да одиме со едно скратено издание онлайн, а меѓутоа да ги задржиме нашите да го задржиме квалитетот и да се ослониме на оние три клучни столба на кои што се темели студентска музичка програма. Континуитетот и консистентноста е многу важен сегмент и ни дава и нам некако стимул за да продолжиме да функционираме, да не паднеме на летаргијата која што ни ја создаде можеби пандемијата. Меѓутоа и понатаму продолжувате овој проект и студентската музичка пролет да биде тој интердисциплинарен проект кој што ќе ги потекне младите и да го подобри квалитетот на културниот живот, особено нели кај сите овие студенти кои што ќе бидат наши следни фини генерации. Така. Кој знае какви се реакциите и покрај што нели пандемијата се уште за жал ја го има својот пик годинава.
не, ете, нема во моментот чекор назад, туку напротив, продолжувате понатаму од, ќе кажам, 12 април до 23 април да го организирате изданието. Да, нема секој ден настани, тие се поделени во две недели, во две недели. Со посебни датуми. Да, така. Со посебни датуми. Програмата ја пративме, не може пак да ја представиме. Во секој случај, што ни е важно, Марко? Прво ни е важно да истакнеме дека на вистина на кампусите нема студентски живот, дури кога нема пандемија. Да бидеме искрени, некако доаѓаат студентите, ги завршуваат предавањата и се заминуваат. Еве, со Ивана сме имале среќа да студираме надвор, знаеме што значи жив кампус. Вие баш бевте во Соединетите Американски држави. Јас бев во Соединетите, таа беше во Франција. Во Франција, да. Пардон, Иван. И исто така, потоа нели се чудиме малку, зошто студентите се изложени на, не знам, лоши естетски вредности, зошто практикуваат одредени музички жанри, зошто не се запознаени со други музички жанри. И сега, знаеш, може би не е тоа наша работа како професорки да ги учиме нешто што треба да доаѓа од нив самите. Како идеја иницијатива, ама нели како професор викаш ќе дадам јас пример, сепак сум некој едукатор и ние се уште да речеме не сме тргнати од таа сцена, пратиме се што се случува во Македонија, а и двете и професионално истражуваме, јас на пример ги истражувам врските помеѓу лингвистиката и музиката, Ивана помеѓу книжевноста или и музиката. Симбиозата, така што идејата е овдека ем да биде научно, ем да биде креативно, ем студентите да ги покажат и своите квалитети и таленти. Затоа имаме и секогаш еден дел каде што тие читаат свои преводи, свои прозни, поетски дела, изведуваат музички дела. И, баш да, интердисциплинарен пристап кој што ќе ја подоближи уметноста и самите академски истражувања. Дефинитивно. Кај, так, и да видат дека не мора да се предавањата студенти поврзани само со тоа што го изучуваат, на класично предавање од одредена област, економија, право, математика, јазик, туку дека има многу, што велиме, откачени професори по светов и кај нас, кои што истражуваат дури врски помеѓу медицина, терапија, музика, тоа не е ништо странно и нели не непознато, меѓутоа кај нас се уште делува може би така далечно. Како ретрограден систем од кој што треба малце вака да се исклучиме, да излеземе. Еве на пример тој професорот од Манчестер, Ричард Фей, самиот има свои бендови, се занимава со клезмер музика, компонира затоа нема тоа... детето кај нив никогаш не е изгаснато. Да. Никој пат. Може само да те предизвика дека бројката, зборам возраста, никогаш не е никако. Само е бројка. Па само е бројка, особено нас професорите, работата со студенти направи вечно млади. Тие учат од нас, ние учиме од нив и заедно ете понудуваме нешто. Всушност, нашата цел е заедно да работиме со студентите. Тие да кажуваат за своите интереси и она што ги интересира, она што го прават надвор од факултетот или од студиите и да им овозможиме културни настани на самите универзитети, што сметаме дека е клучно. Бидејќи во нашата земја нема никаква, дали, по светот има попусти за студенти, за посета на настани, тоа многу ретко ќе нас се случува, ретко, ограничено. Меѓутоа, сами настани од културата, од секаков вид, од класична, од различни жанрови на музика, да бидат на универзитетите. Е, сега, една од дилемите, кога го правевме ова со Мира, е, ние не сакаме да излеземе како, нели, некој разглас кој што свири Бах или Бетовен на улица. Значи, не ни е целта по секоја цена на силнички да влегуваме, тоа е кич. Меѓутоа, она што тенденциозно, нели? Ајде сега слушајте класична музика, вие не знам. Меѓутоа, немањето шанси, сите студенти немале подеднакво шанси, ниту кога биле помлади да се не доаѓаат од исти средини, од исти градови, се обидуваме да надоместиме нешто од минатото и да овозможиме нови хоризонти, нови видици со нивен импут и со нивно активно учество. Што ќе биде главната квинтесенција можеби на ова четврто издание? Знам дека имате најавено предавање од Пиетро Д'Андреа од Универзитетот во Торино, Италија. Што друго можеби ќе донесе како програма и некој што може да проследат меѓу другата. И да наповели за да програмата. Значи, оваа година клучната премиса на програмата е интеркултурализмот. Значи, интеркултурната комуникација се провлекува како нишка ни сите настани. Веќе споменав, студентска музичка пролет се базира на три клучни столба. Првиот столб е се и тие истражувачки настани. И истражувачките настани, во овој смисол, имаме гости од странство, кои што се обидуваат да им пренесат на студентите и на, може би, на академските работници, нели на наставниците, да слушнат некои нови текови во интердисциплинарните истражувања. Во таа смисла го имаме професорот Пиетро Д'Андреа од Универзитетот во Торино, од Италија.
Австралија. Тој е професор по англиска книжевност и постколониална и колониална книжевност. Тој истовремено е истражувач, интердисциплинарен истражувач во рамки на книжевноста и музиката. И морам да кажам дека активно ја познава и македонската книжевност. Вистина? Да. Тој има на италијански јазик во 2018 година е преведено делото «Големата вода» на Живко Чинго. И поради нашето пријателство, некои наши контакти, тој се заинтересира многу за македонската книжевност. Не е туку така, не во програмата. Тој има и објавено своји критики за делото на Живко Чинго во реномирани италијански списанија на италијански јазик. Потоа тој ќе зборува за еден, да речеме, за еден аспект, за една можност Дејвид Боуи да биде дел од интердисциплинарните истражувања, од феминистичката, родовата теорија и дискурзивната анализа. Потоа ќе биде професорот Ричард Фей од Универзитетот во Манчестер, Велика Британија, кој што ќе зборува за клезмер музиката. Тоа е еден тип на еврејска музика која што може да користи во интердисциплинарните истражувања. Да, и самиот професор во своите нели истражувања и своите предавања ги предизвика оние концепти при изучување на странски јазик, например, идејата за хегемонија, идејата за доминација, да речеме, на англосаксонската традиција на образование. И бидејќи самиот менторирал многу студенти од други култури, смета дека интеркултурната комуникација не е толку застапена на универзитетите, па го гледа музицирањето или создавањето на музиката како еден вид на интеркултурна нормална комуникација. И убаво е тоа да се поврзат одредни концепти при предавање и изучување и усвојување на странски јазик. Значи, сепак, и вие преку оваа програма сте виделе еден хендикеп на тоа што го нема како дисциплина интересна? Може би еден тип и на предмети на универзитетите, апсолутно, да, и како им се пристапува на дисциплините. И можности за соработка помеѓу факултетите за да можат да се прават вакви интердисциплинарни истражувања, нели со експерти во одредени области. Така и ние како академски кадар ќе бидеме способни потоа, нели, да бидеме поинтердисциплинарни и да им излеземе во пресрет на студентите. Они баш топлина некоја да има помеѓу целата. И потоа имаме и наши изведувачи, да, еве го поканивме и нели Мирко Попов, бидејќи сепак ни е важно да чујат и за независната музичка сцена. Па и да се свесни нели што значи underground, што значи мейнстрим, затоа што и самите не знам, се борат, да речеме, не само со дефинициите, не е тоа толку важно, туку да сватат дека може и на локално ниво да започнеш да нешто и да го одржиш. Оти има една недоверба кај студентите, нели она се е џабе, а не е баш џабе. Така што убаво е со некои локални примери да им се покаже дека може да развиваш нешто и во својата нели средина, да направиш фестивали, да направиш изданија, да направиш свој лейбл и потоа да го промовираш надвор нормално. Ова кога велиш локално, се обидов да најдам, вели играњето на мало со собствениот потенцијал го деградира и целиот свет. Точно е. Робин Шарма. Тоа го искористивме потикна сега. Значи, колку можеш малку тука да делуваш а да биде тоа, мислам дека. Еве тука и Балабанова, така може ете и уште една сега. Има еден одличен проект кој што сега е со нели амбасадата на Америка, така што. Значи, во однос на тоа, во однос на тие истражувачки гостувања, да не ја заборавим и Александра Режник, тој е професорка од универзитет, од Катам универзитетот во Соединетите Американски држави, која исто така на еден интердисциплинарен начин ќе зборуваме за тоа како може квир теориите и да се зборува во училницата за квир. Тоа е нешто, да речеме, мислам, многу и во светот, да речеме, може би е по табу, меѓутоа ние се обидуваме сите тие модерни текови, тоа што ги допира и студентите, што се случува во светот, да биде дел од образовниот процес. И значи незиното гостување на некомерцијален начин. На некомерцијален начин да се обидеме истражувачки да пристапиме на овие феномени. Мислам што не обкружуваат од секој аспект. Е сега, тоа е тој истражувачки дел. Вториот столб на кој што се темели студентска музичка пролет
се студентите нивното активно учество, а тоа е преку студентската дебата и гостинот Мирко Попов, каде што ќе зборуваме за независната музичка сцена, и се разбира студентската трибина, каде каниме млади наши уметници или чинители во културниот живот, како Ивана Балабанова и младата писателка Тамара Јолевска Попов, која што го има, ја има објавено збирката раскази Гедур, и ќе зборува всушност да токму за таа спојка помеѓу книжевноста и музиката, а Ивана Балабанова повеќе ќе се осврне на танцот како еден начин на ангажирана уметност, на една ангажирана уметност, и со танцот да се зборува за општествени теми, како на пример нивниот перформанс од пред неколку години Тишина, каде што се зборува за борбата, или да речеме се труди да го покрене гласот за стопирање на силството врз жените. Ме интересира реакцијата сега во студентите да го нема. Ќе видиме, треба да почекаме да заврши нашето издание. Студентите се секогаш заинтересирани и со радост срце учествуваат на настаните, бидејќи во студентската трибина тие и активно, на пример, јас сум забележала до некаде средно училиште, тие ги негуваат своите хоби. Потоа доаѓаат на факултет и тоа се запоставува. Да. Ера од животот веќе доживуваат. Што е тажно да ги сокриш од твоите хоби и интереси. Па имаме шанса да видиме многу студенти кои што знаат, свирале пијано долги години, гитар, имале свои бендови, па престанале и толку. Недоволна поддршка. И со спорт се занимавале, прекинале и така натаму, да. Да, со различни работи, и ние ги потикнуваме. Марко, ние се надеваме дека во наредните изданија тука има гости студенти. Значи рековме, ние го, нели, не, ама и ние го почнуваме. Само почнуваме, сигурно нема јас Ива на пензионирани професор, ги зборуваме за независната културна сцена и музичка сцена. Би сакале тие да не го наследат и да го продолжат ова, но еве, ајде првите пет изданија, рековме, ние сме нели моторите. Да. И да ја дадеме убавата структура, па потоа да им предадеме нели на нив со нивните и визуелни начин на представување, може сосема поинаку ќе изгледа оваа студентска музичка. Без лажна скромност ќе кажам дека сте сега еден вид ветерани во сето ова, со оглед на тоа четврто издание веќе станува збор за еден сериозен проект кој може да расте. Знам дека можеби не комплетно конструкцијата што сакате да дадете сте спречени токму поради борбата што имаме поради пандемијата, меѓутоа нема да биде спречено ниту едно можеби лице поточно студентите да ете најдат на како беше лани ритам движење музика, имавте инструменти со поезија, нешто тоа беше интересно, на пример, да, со Владимир Лукаш. Се обидуваме различни работи. Ако се навратиме, па и во првите изданија. Весна Гиновска. Вака да им предлажат студентите опера, многу е важно, треба слушате, не допире. Кога ќе ги однесете студентите да бидат во просторите, како се создава едно оперско дело, веднаш да допира. Сме зборували и за архитектура, извинете, за археологија и музика. Гоце Наумовски беше дел од нашите, од студентска музичка пролет, за почетоците на музиката, баш првите до ени во својот сектор, да. Така што сме се обиделе сега да некој ќе се навреди во овие изминати 4 години, сме имале и филми музика, Иван Ивановски со анимиран филми музика. Значи сме се обиделе да дадеме една широка слика што се значи интердисциплинарни истражувања и интердисциплинарност, и се надеваме пред се како стратешка наша цел е да ги вклучуваме се повеќе студентите, како што спомна Мира, и исто така да понудиме едни трансдисциплинарни можности, како да речеме бизнис или деловниот свет со музиката и уметностите, за да ја сватат студентите потребата од ова истражување и од ценење на културата. Затоа што нашите студенти се идните чинители во општеството. Не мора тие студенти кои што не студираат уметности или јазик или филолошки науки да ги исклучиме од културата. Така е. Тие се идните бизнисмени, идните политичари, идните, значи тие што ќе го чинат општеството. Ако не ја сваќаат значењето на културата и зошто таа треба да се поддржува и да се цени и да се оди на културни настани, ние не можеме да очекуваме поддршка за културата. Бизнисмени кои што нема да доведат до културна ерозија и нема точно да им биде така конзумеризмот главна водилка во животот, туку есенцијата на самата култура. Затоа тоа ни е клучната идеја и цел, се надеваме дека долгорочно ќе ги видиме резултатите уште повеќе од нашиот ентузијастички. И да не заминуваш од тука, затоа што тука нема ништо, а надвор го има. Мора да го создадеш, тоа е тоа. Тешко е, ама мора да го создадеш, за да ти биде убаво тука. Кој ќе го создаде?
Јасно. За крај, може да прашам нешто за четивото? За четивото? Да, ова е така. Подарок за Марко. Аха, Марко, не само за тебе, за цела екипа, благодарно за поддршката. Јас искрено сакам да случајно ми се ќе прашам, не случајно дојде со книга, ќе те прашам да сакаш да препорачаш нешто. Наистина, сакам да се заблагодариме на тебе, на цела екипа, за поддршката, за сите студентски активности. Една од тие активности е и преведување на херојски приказни, на раскази. Па оваа година ќе имаат можност да се представат студенти што лани нели работеле на овие преводи, а сега оваа година ќе работат на нешто друго, ќе преведуваат приказни за истражувачи, за научници. И тоа се некои студентски активности што се прават, ете да кажеме, вон школски. И благодарам најмногу. Така што ова е за вас, дека, да. Благодарам, за вас. Ке стои во нашата библиотека тука. Так, одлично. Се надевам, ке уживате. Поздрав, благодарност и се надевам на една убава, успешна ова година. Благодарам. Виртуелно може би, меѓутоа, доследни наши физички гостувања во студио, меѓутоа и на ваша сцена. И ве чекаме онлайн, ке има Zoom линкови од WebEx. На веб, извинете, на Facebook страницата, да, на студентска музичка пролет, таму ќе бидат линковите, да, и секој ќе може да следи онлайн и да учествува, дали во чет, да, со пораки, со коментари и така натам. Ви благодарам за напорот и доследноста и култивираноста која што не остапува вашите карактеристики, дефинитивно. Благодариме и на вас, навистина, за поддршката, многу ни значи. На секој време. Ивана Мира, до следното дружење, се надам дека поскоро нешто и друго ќе се сретнеме повторно низ булеварите и сокаците низ Скопјево. Во продолжение во останам во друштво на Марија, медицинските теми повторно во новата Телман Вланта. Утре се гледаме, јас и Јосиф ве чекаме во новата епизода.